Welcome to CodePub, your bi-weekly dose of technology, coding, war stories, and more importantly, people. Join us as we delve into the development world, exploring these people's stories, careers, and much more. Whether you're a seasoned developer or just starting, this podcast is your opportunity to learn, grow, and connect with the tech community. So grab your headphones and jump in. For our international listeners, this episode is in Macedonian. We're actively working on adding captions and show notes so that all of our content can be enjoyed internationally. Thank you. Здраво и добродојавте во уште една епизода на CodePub. Како што можете да забележите, и оваа епизода е на македонски јазик и денеска имам посебна чест да имам еден помлад гост. Секако не би рекол дека е помалку интересен заради тоа што е помлад, заради тоа што неговата приказна е доста интересна, како има почнато со ова и работите што ги прави на страна од кариерата. Христијан, добро дојде. Добро те најдов, пред се да ти се благодарам што ми даде можност да зборувам на твојот подкаст и се надевам дека доста млади луѓе ќе се поттикнат да одат во оваа професија, да се надградуваат и да се борат за подобро утре за сите нас. Супер, ти благодарам за убавите зборови. Тоа е една од целите зашто го почнав овој подкаст. Прво да почнеме со оние административните прашања. Како влезе во професијава? Како почна со едукација? Што те заинтересира во програмирањето на почеток? Па, најмногу ме донесе желбата за решавање проблеми, олеснување на секојдневни задачи. Уште од мали имав таа потреба некако да ги олеснувам работите, да барам полесен начин, да видам нешто како може да се направи поинаку, како би било подобро. Со програмирање поточно се запознав во втора година средно, таму почнавме со C++ и потоа, на почетокот не беше стварно тешко и несватливо многу со C++, но потоа почнав да чепкам и сам дома HTML, CSS, JavaScript. И тоа што видов инстант резултат, пример со HTML страна, гледаш одма резултат. Тоа може да го покажеш на пријатели, род, семејството, ќе добиеш некоја похвалба и едноставно допаминот се крева и полека гледаш се подобри работи да правиш. Така. Дефинитивно тоа е оно инстантниот фидбек луп што уствари ја прави целата оваа работа поинтересна кога ќе ги споредиш компилираните наспроти интерпретираните јазици, конкретно во веб девелопмент, што мислам дека многу луѓе ги привлекува иницијално да влезат во веб девелопмент. Точно, па и како што можеш да видиме колку има малце C++ девелопери, да речеме, колку JavaScript девелопери, на оглас за C++ едва ја аплицира тројца, четворица за JavaScript, преку 1000 има апликанти. Да, види, комплетно можам да разберам дека луѓе не сакаат да се борат со она рачен memory handling, да, со поинтери и слични тие работи. Мене тие работи ми се релативно тешки покрај тоа што сум долго време во професијава. Така, така. И не верувам дека лесно ќе ме натера некој C++ да пишувам повторно. Како почна професионално да работиш? Кој ти беше првото професионално искуство? Па првото професионално искуство се случи фриленс преку една платформа, каде што имав некој клиент од Индија. Беше интересно доста што тој студент на факултет за информатика. Му требало испитот задача да реши за да го помени испитот. Па ете, мене ме најде. Задачата беше ми текнува шопинг карт со ријект да се направи, цел систем со Redux. Јас таму го средив, нешто ситно беше $20. Но битно тоа беа моите први чекори како во професионалниот свет. Така. Да, интересно е кога прв пат ќе заработиш од програмирање. Мојото искуство прво беше релативно слично. Не на луѓе од Индија, меѓутоа луѓе на тука од факултет им решавав некои задачи за пари, кога веќе бев откажен од идејата дека ќе дипломирам во живото. Што е доста интересно за прв пат, меѓутоа знаеш, те мотивира да проложиш и понатаму да ги правиш работите. Така. Па најдобар начин е за почеток за младите луѓе да пренесуваат знање на другите во тоа што многу добро го знаат. Пример, на факултет, ако си стварно добар во, да речеме, во калкулус, учи ги другите за калкулус. Држи часов. И од тука може стварно добро да се почне да се заработува, да речеме, нешто ситно, колку джепарес да си има. Но и така се прават првите чекори.
Така, да, се согласувам дека менторство е една од оние методи што ти дозволува вистински да сватиш дали нешто знаеш или не. Не е само пренесувањето на знаењето, туку ти е на некој начин огледало за да видиш колку и ти вистински го разбира. Знаеш, зашто кога предаваш нешто на некој што е комплетен почетник, треба на нивоа да го разделиш и така натаму. Веќе си го правил, знаеш како изгледа. Да, да, па јас многу пати така се фаќа во таква ситуација, предавам пример некој основни работи, сам ќе се запрашам дали ова стварно е така, нешто ќе закочиш, нема ти текне во секундата и сакогаш ти е некој потемелни работи ги учиш со самото, со тоа што предаваш и така и учиш. Така, така. Да се вратам на една тема што ја начнавме пред да почнеме да снимаме. Дека твојот кариерен пат е доста интересен и неконвенционален. Дека прво професионално работиш некој време, па после тоа подиш на факултет. Што се случи? Што е приказната позади тоа? Па приказната е тоа што сакам да имам подобар бекграунд. Едноставно таа цел што имам да бидам public speaker, да зборувам на конференции, да имам ете YouTube канал каде што ќе предавам, па може би винени и академи, некои посериозни. Сакам едноставно да имам комплетна слика за мене и мислам дека факултетот тоа баш ќе ми го даде. Многу луѓе нема да се согласат и ги разбирам и стварно има факти дека баш тоа не функционира така. Но во нашето општество, посебно овде на нашите простори, пример, јас да отворам некоја академија за програмирање и ако некој родител разбере дека газдата нема факултет, своето дете нема да го пушти, среќа како ќе го учи овој кога нема факултет. И од единствено тој аспект на гледање, некако сакам да завршам факултет и да имам комплетна слика, и едноставно, тој југословенски менталитет, мораш да имаш факултет, не можеш без факултет, родители, семејство те притискат и накрај ќе речеш, ајде, ќе ви исполнам желбата, 3-4 години ќе жртвувам, ама да не ме замарате повеќе. Да, види, има некои стереотипи што стварно е многу тешко да се искоренат, или треба да си па екстремно тврдоглав од друга страна и да сакаш да го избуткаш твоето, зашто и мислам дека нема средина, малце не сме до толку отворени на некој да речеме компромиси кон младата генерација, може би. Да, нема средина, или те бива, или не те бива, или си магистер, или ништо не си. Да, види, мислам дека како многу кажува тоа што има премногу магистри, ама добро, тоа е веќе друга тема, не мора да ја Да, освен фриленс искуството, имаш искуство и со фирми неколку предходно, така? Да, да, момент. Имам работено во три фирми, сега сум во третата фирма. Браво. И така, на почетокот од кариерата се случи да сменам почесто фирми, но сега сум стварно задоволен од местото кај што работам и баш го најдов тоа што го барав. Причината заради која што, примарната причина заради која што те викнав денеска на подкасто да те интервјурам е фактот дека си веќе некое време во она што луѓето го викаат content creation game и креираш содржини на македонски. Имаш цел YouTube канал со доста видеа. Прво, што те натера да почнеш да го правиш тоа? Па, дефинитивно не беа финансиските цели или средства. Наставно, знаем во Македонија колку може да се заработи од content creation. Но главната причина беше што тоа кога јас учев, кога јас како self-taught програмер се сметам себе си, нема едноставно материјал. Колку и да знаеш да речем англиски, секогаш кога го слушнеш нештото на македонски, 100 пати па добро ќе го разбереш. Едноставно од желба да му се помогни на младите програмери, на младите во Македонија да се трудат да научат нешто и само таа единствената причина што почнав. И кога гледам дека толку млади луѓе се иселуваат и се викам дај може нешто мојов контент ќе помогни некој да остане тука да некому да му се најди. А и стварно може животот да му го промени. Од моите видеа дефинитивно нема да стани професионален програмер, но да навлези во нешто, да почне да му се роди желба, да види како функционираат работите, дефинитивно може да се научи. Да, доста алтруистички звучи, браво, мислам, секоја пофалба. Не често кај нас се случува луѓе од алтруистички побуди да почнат да ги прават овие работи. Добро, какво ти е досегашното искуство? Колку видеа имаш на каналот направено до сега? Имам околу 60 видеа. Браво. И искрено сум задоволен од поддршката, ако го земам фактот дека маркетинг не се рекламира многу, реклами многу не плаќам. На Инстаграм не сум многу често активен, значи стварно има заинтересираност, имам негде околу 850-900 предплатници. Браво. И тоа не е толку многу битно, гледаност видеата имаат,
časovi gledanost ima, tako da stvarno isto i se slučiva, neko još dobijam na grupata na Facebook što je za programeri i tamo dobijam dosta podrška, tako da iskreno smo zadovoljni kako izleze. Ja se ga očekuo i neko drugi da se javi da počinje da snima videa, no malo se razočara, fordi niko ne izleze posle mene. Misle, faj da voskrša mrazotama. Nekako ne se ljudi to zainteresirani, posebno programeri, tada. Da, mislim da za nekoj raboti treba povekje vreme da pomine. Našato iskustvo so Birdže, što go pravim i so site ti aktivnosti što gi imame so organizacijata je... Многу луѓе ни кажаа дека е инспиративно, меѓутоа резултатите на таа инспирираност ги видовме можеби ко 5 или 6 години од кога почнавме со настанот, затоа што во Скопје почна да се случуваат работи конечно и од организаторите слушав дека BeerJS ги инспирирал, што ми е многу драго што го слушам. Мислам дека можеби е прашање на време, сакам да кажам само издржи, биди нешто на конзистентен во тоа што го правиш и мислам дека ќе има резултати, ќе се охрабрат и другите. Така, да се надаваме дека така ќе испадне едноставно. Горе-долу нашата девелопер заедница, програмерска заедница во Македонија е, да не речем, полумртва, освен во Скопје, што почнало последно време да се раздвижува водата. Но да речеме, Битола, Прилеп, другите градови, дефинитивно нема ништо. Да, што е навистина штета. Во Битола знам дека само еден митап се случува, тоа е интерен за фирма како што знам. А штета е што нема, знаеш, она комјунити, ивенти на заедницата воопшто и, знаеш, би сакале да инспирирам и други луѓе да го прават тоа, ама знаеш, што сила не можеш никого да натераш ништо да прави. Така. Драго ми е што гледам уште креатори, знаеш, што ја прават оваа работа и што се плус надвор од Скопје, зашто стварно мислам дека треба да се расшири работава што е можно повеќе. Да, па пример чудна работа што во Битола има стварно доста фирми, околу 10 на 15 компанија има секако програмерски, но сепак ништо се уште не се случува. Така, не е ни толку мал пазар од кога ќе го земеш во перспектива реално. Да. Супер. А каква ти е визијата за каналот? Што ти е крајната цел? Што сакаш да постигнеш всушност? Па сакам да имам што повеќе контент. Сакав правичните планови ми беа пример, доколку некој се најди да сака да почне да снима, да речеме, бе, ти сакаш да снимаш за јава, и да се консултираме, да ти речам, може да снимиш јава видео за мојот канал, да си го објавиш и кај теб. Едноставно, тоа ми беше некој идеја да се расшириме програмери повеќе канали, да бидеме, да имаме што повеќе контент на македонски јазик. Значи, тоа ми беше првичната цел. От и времето што го вложив за снимање на македонски јазик, можев да снимам и на англиски јазик и дефинитивно ќе ми донесеше повеќе резултати, но тука не е, таа не е целта. И се надевам дека уште повеќе ќе се измотивираат луѓето да снимаат видеа. Не мора да е само веб девелопмент, убаво би било да има и гейм девелопмент, што повеќе сфери да ако се опфатат, ќе биде уште подобро. Да, прилично е да речам во наводници суво со содржини на македонски јазик и за другиве програмерски гранки и не мора и да се програмерски, да речам освен уште еден креатор што го знам на македонски што креира за дизайн видеа, не знам за многу што вистински технички содржини креираат на македонски јазик, што е наш. Да, скоро ништо немаме буквално на YouTube да пишиме нешто, ништо нема да излези. Прво српско видео ќе не излези, србите се стварно доста активни од нас. Така да треба малце да се освестиме, да не гледаме само за... Не е се сакогаш во парите, некогаш има и поголеми, повозвишени цели да се извршат. Така. Океј, ке сменам малце брзина, ке почнувам да прашувам за програмирање неколку работи. Што ти е моменталниот омилен програмски јазик? Во што сакаш најмногу да пишуваш код? Па моментално пишувам во JavaScript код и... JavaScript, TypeScript и стварно е топ, задоволен сум. Така, омилен стек во кој што би сакал да пишуваш? Помилен стек, до пред некој време мерен стек работев, но сега почнав со Next.js, така да Next.js ми е некако склоп на сите тие и стварно сум задоволен Next.js. Моменталниот проект што го работиме со Next.js, Next.js, TypeScript и стварно Next.js е револуција во веб девелопмент. Да, доке, ми мене ми се допаѓа во некои аспекти, во некои не толку многу, може би, меѓутоа разбирам, дефинитивно помага за продуктивност, тоа не може да го... Да, сето на едно место има, можеш и бекенд,
и фронтенд, рути креирање, самиот фолдер се креира рута, така да има доста добри фьючерс што го надоградуваат React. Но примери со React може да се направи истото што може и со Next. Така, не е нешто... така, дефинитивно. Мислам да, можеш во... толку далеко заминат. Така, така, така. Имаш да, мислам, окей, можеш од plain JavaScript до React, онака целиот тој спектар на технологија, еден куп на работи што се надвор од тоа. Прашањето е веројатно колку време ќе ти одземе за да ги направиш сам. Да, ова едноставно многу ти леснува работата. Само да почнеш да пишеш, да ствараш код, да ствараш компоненти, да речеме, да склопуваш. И стварно, со тек на време гледам дека и секој ден се излегува по некој нов фреймворк, лајбрари, што многу ја леснува програмерската работа. Да речеме, да станеш програмер пред 15 години и денес е многу полесно да научиш, но има и многу поголема конкуренција. Јас тоа на многу луѓе му ги имам кажано. Ако знаеш само HTML, конкуренцијата е голема. Ако научиш и CSS, конкуренцијата е малце помала. Научи JavaScript, научи React, како што повеќе научуваш, се помала и помала конкуренција ќе имаш. Да. Да, да и се согласувам со таа мисла генерално, само што има еден друг аспект. Бројот на технологии што денеска е присутен е на вистина многу поголем него како беше ситуацијата пред 15 години. Зашто кога почнав јас со девелопмент генерално, беа само jQuery, зборам за веб девелопмент конкретно так. На фронтенд, jQuery, Dojo, EXT дојде подоцна, што се викаше Сенча, ако не се лажам тој период. Во главно тие беа изборите. Немаше премногу, знаеш, и мораше да го научиш јазикот и платформата, сварно да ги разбереш. А сега од друга страна, можеш едноставно да ја скокнеш целата веб платформа ако решиш дека сакаш да работиш на тој начин и пишуваш само React. Знаеш. Точно, и стварно е зачудувачки колку многу програмери пишуваат код во React, а не знаат JavaScript. Не ги знаат најосновните JavaScript концепти. Тука, кога тогаш ќе се јави таа дупка во... едноставно, има лимит до кај можеш да напредуваш без да ги знаеш основите, дефинитивно. Да, се согласувам со тоа. Знаеш, и во тој правец и размислувам генерално дека... мислам дека не можеш вистински да бидеш React developer без да знаеш JavaScript. Мислам, самата фраза React developer е малце, знаеш, проблематично да кажем, ама... да. Па, можеш да не знаеш како функционира hard diskот, ама да не знаеш како функционира JavaScript, тоа е стварно лоша работа. Да, може би пред така десетина години за тоа не би се согласил, меѓутоа времињата се подсменија малце. Така да, однака, изненаден сум што како проаѓа време, се помалце млади програмери на кои што налетувам, не знаат ни од што им е составен компјутерот генерално. Така, не ги интересира. Тоа ти исто како таксист, ништо не знае за коли. Да, мислам, да, теоретски можеш да го работиш тоа, меѓутоа, знаеш, ќе заглавиш некогаш на улица и може би нема да знаеш ни да смениш нешто и да ја поправиш на пат колата. Така да... така, пак и тоа си има негативни страни, точно. Така да. Да, тоа, во тој правец ми одеше муабетот дека, знаеш, заради тоа што сме мислам дека она, имаме премногу избор, некогаш е многу тешко и да знаеш од каде да почнеш. Така е, многу тешко е денеска, посебно како self-taught, да речиме, многу тешко, толку многу ресурси на интернет, секој си кажува нешто по своје, едноставно може да се загинеш. И пример за тоа е полесно на факултет, бидејќи имаш некој план, учиш по тој планот година за година, година за година, до некаде ќе дојдеш. Потоа може да специализираш, пример да речеме JavaScript, mobile, било што. А проблемот кај self-taught е што ти сам треба тој план да го осмислиш на некого, да му поверуваш дека тоа е точно, дека по тоа треба да учиш. И тука е голем проблем кај самоуките програмери што може тој да учи и две години, а до нигде да не дојде. А тоа да е причина за тоа да е немањето добар план или немањето барем било каков ментор. Така. Може да се согласам за тоа за планот, дефинитивно, меѓутоа по тоа што јас го гледам од програмите на факултет, често пати се, знаеш, антиквизирани се малце. Има малце, деве, абсурдно може би звучи, меѓутоа кога бев на факултет, пред да се откажам од идејата дека ќе дипломирам, тоа беше 2007 година некаде. 2007 година не уче Java аплети. Java аплети беа депрегетет во 2002 збориме, знаеш.
Као технологија што не само што умира, мртва е де факто и никој не се замара. И мислам дека тоа е уште случајот, знаеш. Тоа ми е, знаеш, структурата е потребна, меѓутоа би рекол дека треба да се модернизираат малце. Да, да, дефинитивно. Програмите на факултет се доста outdated. Технологијата сака година оди напред, се нешто ново се измислува, нешто се отфрла. И факултетите дефинитивно треба да се приспособат ако сака да излегуваат од факултетот спремни програмери за работа. Јас во една од фирмите кај што работев, имав еден разговор со HR-от. И таа интересно ми рече, луѓе кога ќе дојдат од факултет, ништо не знаат. Ние овде се ги учиме како се работи, што треба да работат. Ал рече луѓе од академија, 50% тоа што треба го знаат веќе. Ни само уште мала насока да му се даде веќе спремни се за на проект. Е сега, ама тие луѓе од академија колку ги знаат тие да речеме позадински работи и како работи и компјутер и се, тоа е друга тема. Па да, тука на дистинкцијата може би компјутер сајанс и компјутер инжиниринг. Кај што онака, може би луѓето што излегуваат од академија попрактично го знаат инженерскиот дел од приказната, меѓутоа оној scientific делот каде што популарно познат како алгоритми, што сака да ги кажуваат, так. Знаеш, не им се до толку познати. Точно, точно, дефинитивно и јас в тој дел сум доста слаб, бидејќи не сум се посветил доволно на тој дел. Пример, само учам нови технологии, нови фреймворци, libraries. А на факултет се знае, си почнуваш с алгоритми, податочни структури, си учиш low-code languages и... И едноставно, так. Основите ги стакнуваш. Позадинскиот дел како функционираат работите го знаеш. Ама пак потоа треба уште многу да научиш за, да речеме, некој да те стави на проект да работиш. Така, да. Дали мислиш дека тоа што го правиш, што е де факто неформално образование со контент креишнот и со сите тие работи. Дали мислиш дека ја пополнува онаа дупката што би ја оставиле факултетите, да кажеме, зашто тоа дефинитивно нема да се смени во блиска иден? Па, до некаде да и до некаде не. Зависи. Пример, јас немам факултет за сега, значи уште учам, но... Од некој да се учи, пример, имаме доста магистри, професори што предаваат на YouTube, до негде може да научиш, но нема во целост да научиш. Пример, нема да учиш 4 години, ти сите предмети нема да ги учиш, ќе ги учиш само тие што ти се интересни. А на факултете работата што и да не ти е нешто интересно, ако сакаш да завршиш, мора да го научиш и че го знаеш. Горе-долу, може нема да бидеш експерт, ама ќе имаш представа од прилика како функционираат нештото. Посебно тоа многу можеш да научиш за комуникација, нетворкинг и така на така мрежи. А, да речиме, ако како JavaScript developer, ако работиш само дефинитивно нема да почнеш да учиш мрежи, калкулус, нема воопшто ни да те влече. Да, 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 ок. Види, зависи, знаеш, интересно е тоа дека знам доста такви што се автодидакти, што сами да почнале да ги работат работите, и што од една работа фатиле на друга, па фатиле на тангенти, се заинтересирани за гранки што да речеме се така по, може би, екзотични. Каде се гледаш со каналот за 2, 3, 5 години, во кој правец би сакал да продолжи целата таа работа? Што е идеалниот ауткам од целото тоа за тебе? Па за мен идеално би било да да снимам што повеќе видеа, да имам разноразен контент, да не биде пример само JavaScript. Значи што повеќе контент да се оформи, може би да се направи некој пишан контент како книга или нешто, некој да се вработи, да помага во сето тоа, да се направи наставно како некој мини бизнис, а може и винино да се отвори академија. Така. Каде што посебно би бил среќен ако отворам во Прилеп, бидејќи нема, стварно немаме ништо во градот, едноставно младите деца би биле, би имало кај да учат. Така, неколку пати спомна академија, мислам, дали толку гледаш простор, знаеш, за таква работа, дали тоа ти е всушност идеалото цела во оваа работа, за да можеш да креираш институција што може би ќе ги пополни оние дупки што факултети ги оставаат или други модалитети на образование? Па дефинитивно да, тоа ми е некоја крајна цел. Едноставно со каналот да се представам јас, да направам што повеќе контент, да му покажам на луѓето дека не е толку тешко нештото
Едноставно војнина, доколку се отворите, може би некој дури како и училиште, каде што ми може да се учи од мали деца, да не мора да има завршено средно како што се сега. Тоа би било некако стварно перфект ако испадни. Но ќе видиме како ќе биде војнина. Така, дали си размислувал за програма, како ќе изгледа целото тоа? Во контекст да речеме, како би тренирал програмер од комплетен почетник до професионалец, однака со диплома го пушташ на двор дизлес? Па до толку детално немам размислувано, но дефинитивно би вработил некој стварно подобро од мене што знаат тептен тие работи и со деца како се работи, и со луѓе како се работи, и едноставно да излегуваат комплетни личности, здрави. И со знаење, и со размислување, и со се едноставно личности што ќе придонесат на што ќе му придонесат на општеството. Не е целта да се земи само дипломата, туку и целта да се направи добар човек што едноставно ќе служи на општеството. И тие се идеали што мислам европските земји ги имаат, посебно скандинавските. А ние едноставно бегаме од тие, само гледаме крајниот резултат го гледаме. А суштината дефинитивно е изгубена, посебно со факултетите, со образовниот систем. Образовниот систем треба да склопи добра личност пред се, да направи од детето, која што ќе придонесува за сите, како што реков, а не само да се протурка и тоа е тоа, да се пише некоја оценка или да се земи дипломата. Суштината ја изгубивме во образовниот систем и стварно е многу лошо. Не знам дали може по-лошо од ова што ги имаме сега да излези. Па, види, неколку пати помислив низ години, дека не може да биде по-лошо, секој пат бе убеден во спротивното. Еда, според тоа, веќе не давам изјави на таа тема. Едноставно верувам дека може да биде по-лошо и го оставам на тоа. Мада да, ми се свиѓа ентузијазмот, затоа што често кај нас владе она мислењето дека некој друг треба да ги реши проблемите за нас и ми се допаѓа што гледам дека некој, знаеш, размислува во спротивниот правец. Да, па и тоа е најголемата причина што луѓето си селуваат. Едноставно овде треба да се бориш ти сам, за да успееш, за да обстанеш, да имаш примања добри, треба да работиш една работа, друга работа, пример да учиш нови работи, како програмирање, дизайн, видео едитинг. Треба сам да се бориш. А пример во странство, одиш на работа, земаш добра плата и сидиш дома. И друг ти го бери гајлета. Овде нема така. Овде или си борец, че успееш или нема да успееш. И тоа е голем проблем што мислиме дека друг треба да не го бери гајлета. И тоа е добро. Така било, така функционирал комунизмот. Друг ти го бери гајлета, ти не мисли за ова, не ти е за овде местото, не ти е онде местото. Не се меша вему, не се меша и таму. Едноставно се само гледаме да лежиме и ништо друго да не правиме, да никаква одговорност да не се преземи, што е стварно многу лошо и почнавме како да личиме на полупаразити, едноставно само 8 сати ти е битно да поидиш на работа и да си дојдиш дома. За друго ништо да не мислиш. Па да, добро, тоа се должи ми се чини на културата, дека сме во голем дел не само ние така воспитани, дека и си генерациите пред нас се на тој начин воспитани, и само се прелева тоа понатаму, дека на некој не му текне, е чек, ова може и поинаку да се реши, може би треба пробаме поинаку да го направиме, да. Па дефинитивно нашите родители, баби, дедовци, истото размислување ги имале, може би, многу порано не, пошто сами се труделе, обично Македонија е земјоделска земја, гледале сами да произведат, да се борат, а сега на сите му е полесно да имаат газда и тој да му го бери гајле. Тој дај што треба да сработам и толку да си од. Да, тоа е всушност многу добра тема за дискусија. Дали повеќе се гледаш како некој што ќе работи некаде или некој што ќе води некоја идеја, затоа што очигледно е дека си доста самостоен, знаеш што правиш некои работи што други луѓе не ги прават едноставно. Па дефинитивно би сакал да имаме, да речем, некоја фирма каде што луѓето нема да треба само да дојдат како паразити, да го сработат нешто и да си заминат. Туку нешто да свараме поголемо, да створиме за општото на сите и сите во фирмата, како што си одиш дома, како подобар човек да си одиш. Нешто си створил, нешто си креирал. И тоа е многу ни фали кај нас. Едноставно да речем по фабриките и по се, да не гледаш само да заврши работното време и да се мразиш себе си на сабајле кој ќе станеш. Нешто од љубов да правиме. Значи, нешто што на твоето дете ќе му донеси добро,
На твојот внук да му донесе добро и така, ако гледаме, мислам дека многу далеко ќе стигнеме во позитивен аспект. Така, така, така. Добро, додека сме на темата за млади и се тоа, како би им препорачал, што ти е, кој е според тебе идеалниот начин за еден што не знае програмирање и што може би е почетник, како да проложи со образованието, на кој начин да го работи тоа, на кој начин да влезе во професијава? Па прво да не губи доверба дека програмери нема да треба вештачката интелигенција ќе ги замени програмерите, тој да не го плаши. Наставно да се почне да се учи HTML, CSS, како работи интернетот, што е обични дефиниции за мрежа, како функционира нешто најосновни работи. Може да почне со моите видеа на македонски, бидејќи дефинитивно ќе му биде полесно. Потоа може некој курс на англиски да земи. Одлична платформа е Udemy, кој што за 500 денари имаш фантастичен курс да изучиш. И најбитно е да се прават проекти само. И како ги градиш проектите? Само да се стават на GitHub. Тоа е нешто дефинитивно што треба да се прави, пошто мене технички GitHub-от ме вработи, пошто мојот GitHub беше доста добар, имав околу 50 репозитори, таму проекти правено, се имав испробувано. Едноставно, кога дојдов на интервју, не мораше ни нешто да се представувам себе си, пошто веќе мојот GitHub се зборуваше за мене. И истото, кон тоа треба да се стремат луѓето што сака да научат програмирање. Така, значи, можеме да те сврстиме во оние верувачи во building in public идејата, дека добро е да градиш во јавност. Така, добро е. Сите треба, мислам, јас сум open source community, сакам да се гради што повеќе да има проекти open source. Сите мои проекти се open source, наставно можеш да одиш да копираш backend, frontend, се има таму оставено. Наставно можеш, секој може да види, јас ако сум го направил нешто, тоа не гледам причина зошто да не. Да, да се согласувам, дефинитивно е одлична алатка за учење, за да си докажеш на себе. Одлична алатка и за интервјуирање всушност, затоа што често пати, како што кажа, репоата зборат за тебе, да. Знаеш, која ќе отидеш на некој интервју и нешто такво. Да, супер, одлична идеја. Дека имаш направено и платен курс, така? Така, да. Тој го пуштив пред околу 3 месеци. Тој е скроз за почетници. HTML, CSS и JavaScript. Едноставно нула се почнува и завршуваме со JavaScript. Тоа е одлична подготовка за React, Node.js, backend, frontend, било што да работите, наставно тие технологии мора да ги знаете. Посебно во web development. И тоа ми беше првиот курс. Првичниот план ми беше да снимам комплети React и Node, но тој курс дефинитивно би коштал околу 100 евра, да речеме, и не сакав толку скапо, затоа го ќе ги поделам. Прво до JavaScript, после React и Node.js, и кој што сака тоа да го купи, да не мора да го купи цел курс, а да гледа да речеме само JavaScript. И поради таа причина ќе направам повеќе курсови со помалце теми. Така, така, супер. Одлично, повторно на тема алтруизам, баш е интересно затоа што пак пробуваш да ја направиш содржината поблиска до сите. Какво ти беше искуството на правење на платен курс наспроти правење на фри контент на YouTube? Па, дефинитивно горе-долу снимањето им беше исто. Гледав да биде што по квалитетно звукот, пошто тогаш имав и нов микрофон и сите видеа испаднаа доста добри. Но имаше реакција од некој гледачи што, пошто ја промовирам бесплатно учење на македонски, се од каде курс, зашто курс. Но вистината е дека некој ако не купи нешто, нема да седне да го учи. Ти можеш да му дадеш се без парите, нема причина зашто да седни. Так. А за нешто кој ќе плати симболична цена 1000 денари, 2000 денари, пак тоа нешто може да го поттикне да седни да учи 1 сат, 2 сати, 3 сати, потоа да навлегува понатак и понатак. Да, има психолошки момент што всушност те тера веројатно да се вложиш повеќе кога ќе платиш некоја работа. Се согласувам дефинитивно и го гледам тоа кај доста луѓе. Така е, така е. Нешто кога ќе даиш, гледаш барем дај тоа да ги извам што го дадов да ги искористам. Да, и мислам браво на храброста затоа што често пати кај нас се одлучуваат на варијантата е добра, ќе го направиме бесплатно затоа што, нели,
знаеш, она идејата дека треба да платиш за нешто што не е физички кај нас се уште е малце така, да, да речеме екзотична, посебно кај некои постари генерации. Меѓутоа гледам дека тоа се менува кај младите постепено и се... Да, да, дефинитивно, посебно со како ши на новите генерации, сите купуваат игри, некој едноставно тоа се влегува полека-полека во секој ден вијето. Да. Супер. Окей. А, дали имаш уште нешто да им препорачаш на почетници, на млади, на луѓе што сакаат да влезат во ова? Па дефинитивно да не чекаат брзи резултати и да не се откажуваат. Дефинитивно една година минимум како само програмер треба да се помени учејки секој ден по минимум 2-3 сати фокусирано учење и да не чекате дека за 3 месеци сега ќе станете програмер. Нема да станете. Едноставно една година ви треба баш убаво да се вложите, два проекти добри да направите, па после дори да чекате да се вработите. Ако мислите дека брзо ќе се вработите, ич парно да не почнувате да учите. Да, добро, тоа е чисто и случајот по академиите, кај нас, само добро, тоа е исто така многу долга тема за навлегување. Имаш ли некој совет за луѓе што интервјуираат, за луѓе што одат на интервјуа и така натаму? Па имам совет. Една најдобра работа што може да ја направите на интервју е да ги прашате некој прашање, компанијата да ја прашате прашање. Тоа толку позитивно делува што саме ќе се зачудите. Јас секогаш имав некој шаблонче и пред мене имав некој бел лист и само нешто штиклирав да ме сфаќам белешка, нема врска, само битно е да се види дека стварно ви интереси за интервјуто да толку фирмата, компанијата. Јас имав ве три прашања, прашував кои се опциите за напредок, раст, што нуди фирмата. Пример, кои се моите секојдневни обврски и така, на кој прашање општо за фирмата и да и покажувате дека се интересирате. А од техничкиот дел, сега актуелно е со ChatGPT, гледам дека доста дечки се спремаат таму. Едноставно, make me a react interview и готово. Имаш прашање од најрелевантни одговори, сето. И може техничко да така да се спремите. YouTube видеа дефинитивно може да изгледате. Гледам дека доста луѓе креираат интервјуа, еден прашува друг, одговараат. Ма исто и за техничкиот дел. Јас до сега сум бил на 5-6 интервјуа за 5-6 фирми. Само во една фирма ми поставија да решам алгоритам, така да посебно кај нас во Македонија толку ептен строги фирми што бараат многу чекори за вработување и нема. Така да, обшти знаења, JavaScript, React, мислам дека ќе биде доволно за да се вработите. Така, така. Да, добро, за под, може би за влезни позиции дефинитивно е точно ќе се согласам со тоа. Ти работи како на алгоритамски задачи и она популарно познат како lead coding се случува, да, да. Меѓутоа често се случува за по-сениорски позиции. И да, за крај уште едно прашање имам да ти поставам. Каков совет имаш за сите оние или апел може би за сите оние што сакаат да почнат со контент creation? Затоа што дефинитивно сакаме повеќе да видиме од тоа. Па само нека почнат, нека снимаат. Дефинитивно имаат моја подршка за било што, еве дури иста бранша да ја JavaScript, јас одма давам подршка, може некој заеднички проект, заеднички видео да се направат. Пари не очекувајте многу, не знам, ептен ако направите некој предобар курс, предобар маркетинг. А, не знам, моето мислење дека не може да се живе од контент креајшн на македонски јазик, но може би некој ќе ме демонтира во иднина. Дај Боже, нека биде така, нека се креира добар контент. Но дефинитивно нема ништо лошо, едноставно го радите вашето име, знаете дека вие не сте креатор на нешто, тоа стои зад вас. И едноставно, ништо лошо нема во тоа нешто. Така. Добро, супер, одличен совет. Однака, јас би сакал повеќе луѓе да охрабрам да се вклучат во целиот овој контент креајшн технички, да пишуваат повеќе, да направат повеќе видеа. И да, тука сме да ги поддржиме за се секако во секое време. Добро, ти благодарам на гостувањето, ќе оставиме линкови од се што дискутиравме, се што е релевантно, до твојот курс, до твојот YouTube канал, до сите релевантни работи. Фала ти што гостуваш. Ти благодарам многу.